Кумановец, барен за апсење, е починен од како случајно падне и си е удри главата пред стадионот на Башкими. Пред стадионот на фудбалскиот клуб Башкими, улица Братство и Единство во Куманово, МД паднал и со главата удрил во земената површина, пошто неговиот брат и полициски службеници го пренеле во болницата во Куманово за окажување помош. Откако му била укажана помош, МД бил приведен затоа што за него имало судска наредба за приведување, пошто бил препратен во комплексот клиники во Скопје, соопшти денеска Министерството за внатрешни работи.